Što je makavej i kako se pravi ta prognoza? Pa vidite, makavejite, to je jedna prirodna pojava. To se pojavi pojavut, na primjer, za doš. Na večer, ako sunce to zajde vo oblak, utre mora da se da padne doš. Ako druga pojava, isto така, ako месечината се јавува со ово лицето нагоре, тоа е на суша. Меѓутоа, ако се заврте на кај морето, вака, ќе има дош исто така. Порталите велат дека не очекувало тоа зима. Дали, дали? Не би па рекол дека ќе биде многу. Па ќе биде една средна зима. Нашто подрече е такво, што не може да биде толку остра зима. Може некој ден да биде, може Западна Македонија, иначе Источна Македонија, секој са благи зимите. Така. Треба да очекуваме дека и оваа година ќе биде блага зима. Не баш блага да биде, меѓутоа не толку и лута.